најавата. Имам 10 минути, тоа знам, ќе бидам најбрз што можам, ако може и за 7. Кој ме најавија се, викаат го формираше Creative Exchange во 2011 и обично луѓе во замислувато, сум седнал јас некаде, сум имал еден огромен план во главата што ќе правам и сум ја започнал таа иницијатива која после тоа се десиле многу настани и работилници и се течело како што треба. Но за жал не е така. Сега би сакал да ви раскажам како почнала целата приказна. За се надам некој од вас може би да почне своја иницијатива и да се појави некоја искра каде што ќе можете и вие да соберете една група на луѓе кои што ќе прават добри и позитивни работи за нашето општество. Само секунд. Добро, дефиницијава на Creative Exchange е иницијатива за развој на креативните полиња во Македонија, што е доста широко, бидејќи се обидуваме да ги офатиме сите можни креативни области во Македонија. Значи, секој настан е поврзан со различна тема. Не сме само на графички дизајн, него секога шетаме. Последниот настан, например, беше за типографија, била за илустрација, се спрема за бренд идентитет и така да секогаш се обидуваме да имаме една генерална тема која што ќе се покрие за да може луѓето што доаѓаат да знаат до прилика да знаат што да очекуваат. Како почна се? Ова беше првата порака со која што се формираше Creative Exchange. TEDx 2010-та некаде мислам дека беше. Се запознавам со Драги Неделчески, школски на мајка ми. И после 2-3 недели се наоѓаме со него во град и каде што правиме дискусија околу различни фотографии, дизајнери. И знаете како иде професионална дискусија. Его, си го видел ли овој фотограф, мораш да му го погледаш неговото портфолио. Си го видел ли овој блог, колку добри линкови разменуваат. И тоа се се работи за кои што ти треба компјутер да ги покажеш, а ние на лице место немаме. И после тоа на ренев ден идам дома и наместо да разменуваме линковите преку група да му пратам се што ќе се сетам што сум му спомнал, ја креирав тогаш новата Facebook група Creative Exchange, за кој што почеток бевме само тројца луѓе. И почнавме меѓу себе да разменуваме различни линкови, и после некој време решивме да додадеме уште некои наши блиски пријатели кои што би допринеле со уште по-квалитетна содржина. И така после месец дена се направи група 20 до 30 луѓе, и тоа беше моментот која се решивме сите да се собереме и лично, т.е. првата средба. Многу ми беше драго за првата среба што не беа луѓе само од Скопје, туку дојда и од Тетово, и од Штип, па дури и од Охрид. Додуша тогаш немаа проблеми со вулканиве, ко сега што има, али добро. Тогаш секој носеше собствен поклон и на самиот настан размени секој по рандом избор доби свој поклон. И една од работите што ги дефиниравме тогаш е дека треба да направиме некако вид на настани. Не знаевме уште како ќе изгледаат, кои ќе бидат темите, но тука беше почетната искра која што се роди за Creative Exchange, онака како што сега изгледа. Нормално, инаку по професија сум графички дизајнер, одма се зафатив со работа на идентитетот на Creative Exchange, кој што може би сте го сретнале доколку сте биле на настанот. Ова се само неколку фотографии. Кај го насочам кликерот? Таму? Добро. Така да потоа повикувавме различни говорници од Македонија и луѓе кои што се од старата бранша, кои што може да го споделат своето старо искуство и млади дизајнери кои што ги покажат своите работи. И отприлика да ги околу 60 до 70 луѓе на тие настани, кои што се запознаваа со своите колеги. Едноставно, немаше да тогаш некој активен настан каде што креативци од различни области во креативната индустрија се здружуваа на едно место и може да се запознаат еден со друг и да споделат тоа што го направиле, а и да се оформат нови соработки во иднина. Дури имавме и, бидејќи немаме буџет никаков, се работи за без пари. Која требаше да се повикат говорници од страна, се уклучувавме директно преку Skype и конекција, луѓе во зборот се, дека не се деси да имаме проблем со Skype и конекциите, па потоа почнавме и да снимаме видеоматериали. Добро. Колачиња, тоа мора секој да има. Потоа се споивме со Behance мрежата, тие што се во креативниот свет ја знаат, тоа е најголемата мрежа за креативци во светот. Доколку ви треба некој дизајнер од Македонија барат, идете behance.net и таму можете да ги филтрирате по земја. Behance ни дадоа можност да организираме Behance Portfolio Reviews настани, каде што млади креативци имаат по 3 минути, обично сите по 15 борат,
да испрезентираат дел од своето портфолио. После самите настани дојде потреба и да се формираат различни работилници. Една од работилниците беше и ти покуина, каде што беа креирани првите македонски фондови на еден таков вид на работилница, водена од маестро Ласко Џеровски, кој што го креираше исто идентитетот за ти покуина. Ќе се вратиме повторно на неа. Изложба од ти покуина, образувам. Имавме работилница за хенд летеринг пред две недели, каде што луѓето рачно исцртуваа типографии и букви, они што беа на настанот пред две недели, може да ги видат и резултатите од тоа. Се доѓам до делот што објаснува од Паталец, упатство од Паталец во 10 чекори, како можете да започнете своја иницијатива. Прво прашање, зошто би започнале? Дали, колку од вас, еве да намалиме да не биде у цела сфера во областта, колку од вас се задоволни со тоа што се случува во нивната професионална индустрија во која што работат? Има некој што ќе каже, баш ми е добро, се се развија како што треба? Нема? Колку вас ги нервира ситуацијата која што моментално се наоѓа во Македонија, онако, не знам, работам во дизайн светот и нешто не ми се свиѓа тука како оди, мала плата, лош тип на услови, мали клиенти, било која професија. Има незадоволни? Добро, памтете се. Прв чекор. Започни разговор. Како што спомнав, еден најпрост разговор со еден човек, сме покренале нешто што не сме знаеле каде што ќе се движи. Така да, еден предуслов за било која иницијатива е тој разговор. Да се погоди со точија човек кој што е во таа бранша, кој што е способен да дискутира околу тоа, и само да разговарате, не треба да разговарате дека планирате да оформувате иницијатива, него само да се појави таа комуникација. Втор чекор. Прошири го разговорот со внимателно селектирани луѓе, помознаш да бидат што е можно повеќе луди, бидејќи нормален човек не би земал за обврска да работи прекумерно без пари за вакви иницијативи кои што не се профетни и каде што нема да спие по 10 дени. Супруга е тука, знае колку време губам на Creative Exchange настани. Така да лудаци барате, тоа е најбитно, кои што се разбираат во своето поле на работа. Чекор 3. Најдете нешто што ве нервира. Ви има доста тука луѓе што веќе се изнервирани од самата ситуација која што се наоѓаат. Кога ќе се најде група на луѓе што ги нервира истото тоа нешто, вие веќе имате одличен предуслов да оформите една иницијатива која што може понатаму да прерасне во нешто што ќе биде корисно за самото општество. Чекор 4. Имајте едноставна комуникација. Немојте, што повеќе луѓе се собираат, толку комуникацијата треба да биде поедноставна. Например, ние како иницијатива, иако има преку 2300 членови, главен извор на комуникација е Facebook групата. Не сме оформувале блогови, не сме оформувале сајтови, бидејќи сето тоа ми комплицира и мене да можам се тоа да менаджирам, бидејќи имам и други обврски, ова ми е само споредна работа, и исто и на другите луѓе. Не можеш да им одземаш повеќе време да чекаш да се логираат, па мора овие правила да ги читаат. Значи, гледаш тоа што поедноставно да биде, за да луѓето да не ги одбиваш на самиот почеток, која се приклучуваат на таа иницијатива. Немајте план и цели. Тоа е многу битно, барем не прерано. Значи, за почеток одите многу лабо, гледате, ја опипивате ситуацијата и гледате за што ќе се појави потреба. Понекогаш може би ќе се испостави дека е окей тој дело што сте вие мислиле дека, или дека некоја друга организација работи на тоа, тогаш барате друг простор во кој што може да го истражите. Немојте да дискутирате само онлайн. Иако се почна онлайн, многу е битен физичкиот контакт. Сепак е друго кој ќе се соберат луѓе на едно место, некако повеќе пазат што зборат и повеќе сакаат да се уклучат. Овака на онлайн, секој може да дискутира. Например, имав ситуација пред 2-3 недели, затоа што има банирано некој корисник кој не постирал по правилава. И после се испостави дека јас сум го банирал него, а не сум успел некој други да банирам, бидејќи нема лецицки. Не. Така да очекувате се од онлайн, но кога е физички контакт, тогаш е веќе друга комуникација и луѓето повеќе пазат што зборат и се поинволвирани.
Успори раст на групата. Што е помала групата, тоа е по-квалитетна содржината. На почеток во самата група секој кој ќе постираше, пишуваше по цели реферати за објаснување зошто мисли дека е тоа добро и своја критика и гледање. Тоа е многу важно за конструктивна дискусија. Доколку сите само постираат, кој што се во моментално во светот се дешал, сите наслови се, мораш да го видиш ова. На почеток беше страшно, но после се се разоткри. Сите наслови во 90% медиумите на тој начин ги пишуваат само луѓето да кликаат и да не размислуваат, него буквално ка мозок на пасење. Формалноста убива време. Колку повеќе ги правите настаните во формални војднина, толку може да биде поодбивно за луѓето, бидејќи тој елитизмот е повеќе околу самата форма, а не е толку околу содржината на презентацијава. Значи, воопште не треба да се оптеретувате да сето тоа да биде совршено, секојаш ќе се појават одреден тип на проблеми. Ова кога ги довидам, го слушам на звикот тинг, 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 тинг. Очекувате проблеми. Кој и да се зафати од вас овако нешто, ќе се случат милион различни проблеми. Препоставам дека сега и организатори на Engage век има проблем. Али добро, тоа е нормално се. Сум издвоил неколку проблеми. Проблем 1А, бидејќи сите луѓе што се вклучени во организација се доброволно и не можеш не ги плакеш за да можеш да ги условиш со свое време, ќе ги прашаш, ќе осредиме ова, немам време. Или проблем 1Б, кој што уште пострашен од ова, ќе биде не се секирај, а ти чекаш, не знаеш што ќе се случи, дали ќе ти помогне човеков или бараш некој друг. Повеќе членови, полоша комуникација. Кошто спомнав и на почетокот, колку повеќе го контролирате на почетокот бројот на членови, толку подобра основа поставувате за воиднина. Проклетството на бесплатните настани. Кога се регистрираат луѓето за Creative Exchange, има форма преку Eventbrite системот, каде што пополнуваат учество и нормално, бидејќи знаеме колку места има, не можеме да пуштиме повеќе во случај да се деси не дојдат луѓе. Али кога е бесплатно нешто, луѓето не го земаат, може би ќе дојдам, еве ќе се регистрирам, али не сум сигурен, може би ќе гледам футбол. И тогаш предвидуваш да дојде да се регистрира плюс 30 до 50 членови, па некош ми се десило дури и 50% од луѓето што регистрираа, пополнета регистрација има на waiting листа, луѓето не се појавуваат бидејќи ете така бесплатен е настанов и тогаш не очекуваат потреба да се појават. Или кога е работилница пополнува пријава со неточни податоци. И тоа многу често се дешава и после доаѓа на работилница и е изгубен. Кој што човек за хенд летеринг работилница се пријави, покажа портфолио каде што правил за стрипови летеринг и после испадна дека ги куцал со фонтови обични, а ние воодушевени од квалитетот на неговата работа. Камуфлира ги проблемите, тоа е многу важно, освен на оваков настан кој треба да збори за нив. Колку и да е тешко, мораш да ги камуфлираш проблемите и тоа го правиме во секој дел од животот. Например, ова се фотографии што ги постирам ја мојот син на Facebook, не многу, ветувам. И се е тоа мирно, он е мирен, спие како бебе, додуче имам проблем со таа изјава, на моменти мислам дека не е точна. Не спиат баш така мирно бебиња. А ова се фотографии од скриената архива на компјутер, каде што, иако не ги постирам на онлайн, тие постојат, тие се камуфлирани. Така, дали, колку и да се тие тешки моменти, дали во одгледување на дете, дали во одгледување на една иницијатива која расте, секогаш има некој чекпоинт кој ќе заврши, например, тој настан или кој ќе искочи прво запче. И во тие моменти тогаш сваќаме дека ние уживаме во тој процес и дека сето тоа неспиење и тоа што сме го вложиле, родило се некаков труд што е многу позитивно за нас, а гледаме дека влијаеме и на други луѓе. Оно што би сакал да го направам за крај е да издавам неколку заклучоци од Creative Exchange до сега, од моето искуство што сум го имал со Creative Exchange, наменети за креативци, луѓе што се во некоја креативна област. Тоа се заклучоци кои што се ги направил на база на говорниците што биле на овие настани. Прв заклучок, локацијата не е важна. Ово е Срджан Киртик, дизајнер кој патува ни светот веќе 2-3 години со еден бекпек, значи нема ништо, нема канцеларија, има еден лаптоп, работи лого дизајн, ово се дел од неговите работи. Он по 2-3 години не се прибирал дома, на нашиот Vimeo канал ќе најдете и видео интервју со него кој што го снимаше специјално за Creative Exchange и го праќаше од Перу по 200 евра DHL плати само за да стигне на настанов на време.
И ме водуше ова таква работа која ќе видиш, некој што се занимава со иста област као мене, но не е образа, нема никакви образки со локација. Он се наоѓа некаде во некоја джунгла, таму работи лого дизајн као фриленсер или фотографија, ги праќа на своите клиенти и се е решено како што треба. Истражете други области, никош не знаете што ќе ви инспирира. Оно што го зборев и со Ласко пред малку, кога зборевме за наредна работилница, кои луѓе би ги повикале, е приметивме дека многу луѓе од Ликовната академија, многу малку луѓе се приклучиле во дизајн светот. Повеќе се тоа дали електронски инженери, дали луѓе што конкретно студирале графички дизајнер во последно време, но луѓе од Ликовна академија воопшто не се уклучуваат, но многу, многу малку ги има. Ова е еден од исклучоците, Марко Манев, може би го знаете. Он студираше Ликовна академија, а е познат по своите холивудски плакати, кои што сигурно сте ги виделе, креираше пополно нов стил во изразување на тие холивудски плакати и холивудски компании го најмуваа да изработи постери за најави на филмови кои што се со супер-херои и science fiction теми. Така да, луѓе од Ликовна академија, пробајте сеги своите вештини во дизајнот. Тоа е многу, многу сродно, не значи дека ако радите, например, ако работите во фешн дизайн, дека тоа не значи дека ќе бидете лоши во графички дизайн. Току напротив, може би сте уште подобри во тоа. Верувајте во вашата работа. Ова се две девојки од последниот настан кој што презентира своје портфолио, Преплет, кои што почнале со постирање на свој дела на Facebook, а сега имаат своја продавница кои што, и они само живеат од тоа. Тоа беше едно од прашањата на самиот настан. Значи, немаат друг извор на заработка, него имаат отворено своја студија кај што ги продаваат работите што ги прават и успеале од тоа да направат доволно пари за да можат да преживеат, што е многу важно за посебно во овие услови. Научете да прифаќате критика. На самите настани имаме и Behance Portfolio Reviewers, искусни луѓе кои што можете да ги прашате за било што или на самата група постирајте на работи, секогаш ќе добиете критика. И што си поискусен, тоа подобро е прифаќаш критиката. Ти луѓе што не знаат да прифатат критика, одма препознаваш дека се на почетно ниво од дизајн. Што е во ред, али секој понатаму со тек на времето сваќа колку е тоа важно. Пренесете свое знаење. Доколку имате некое знаење, немојте да се држите за него. Најсовршен пример е господин Ласко Џировски, кој што на свој нозе истера цела работилница типо Куина, до кој што беа креирани 13 македонски фонтови и кој што до сега се преземени преко 11.000 пати. 11.000 пати нешто што е креирано во двонеделна работилница е огромен успех. Се надеваме дека ќе има и втора типа кој на работилница, каде што ќе се приват нови луѓе кои што ќе учат изработка на фонтови и се надам дека и они ќе продолжат понатаму да креираат свои фонтови. Тоа е тоа од мене. Ви благодарам. Прашања? Некој има прашања? Можеш да викнеш затоа што не знам микрофон. Ајвк, оти. Не е прашање, туку пофалба, затоа што многу долго не достига македонски фонтови и ние се соочувавме со тој проблем. Мислам, без разлика сум архитекта, ама сепак не достигаше нешто така, се напри така. Секоја презентацијава е креирана со типа кој на фонтови, се тоа што видовте намерно беше користено. Два дена не спиење истото. Така ги мериме работниве сати. Беше организиран инаку во склоп на архитектура, па може. Пофалби во секој случај. Едно прашање, дали некаде во блиска иднина некој голем, крупен настан под оваа капа планирате нешто каде што ќе биде масовно? Тоа зависи се од буџетот, бидејќи барањето на спонзори секогаш подразбира некој условување и очекувам некој да се јави, некој што е заинтересиран, кој што сака да вложи пари за поголем настан, бидејќи не може бесплатно, имаш некој ограничување до кое што можеш да идеш, па дури тогаш, бидејќи ти кој ги прашуваш луѓето, тогаш они се во преднос, они се тие што ги диктираат условите. Така да за сега, препоставам дека ќе се држиме се уште на исто ниво, ги менјаме нон-стоп темите, почнавме и со видеодокументарци спремање
во последно време, било да јас лично да идам па да снимаме, па да монтираме, или дури луѓе од страна, не знам, во Шпанија, последно интервју беше правено на австралијанци во Шпанија, кои што си поставија камера, им дадов прашања, они одговара и после тоа го монтирав како видео за да биде презентирано на самиот настан. Така да, штом се појави некој што може да вложи во овие настани за да може да се направи целосна подготовка за простор и сето тоа, пробавме еден поголем простор, ни бара 500 евра. Например, секој настан што го организирам, од мене ме чини од собствен джеп 200 до 300 евра, кој што никој не ми ги враќа, него тоа се трошкови кои радо би ги дал, бидејќи допринеле да се создаде комјунити, и аз сум нашел и јас нови, многу нови пријатели, нови контакти, кои што понатаму ми служат и во професионалната кариера. Хала. Идам да успевам, бебе. А, има уште еден? Има уште едно прашање? Не. Ништо, идам да успевам, бебе. Се гледаме. Чао.